Го следите на делното интервју на Радио Слободна Европа. Динешен гост е на министерката за администрација и информатичко обштество Марта Арсовска-Томовска. Министерке, партизацијата, односно политизацијата на централно и на локално ниво станува сериозна загриженост на Европската комисија, беше констатирано во извештајот, но и во забелешките и препораките на европскиот експерт Прибе. Каков е вашиот коментар во однос на ова? Да, ова е едно прашање на кое што навистина треба да се пристапи отворено и да се види генезата на проблемот, за да може да се најде и решение на проблемот. Пред 20-25 години од осамостојувањето на државата, кога 200.000 луѓе останаа без работа, работното место во администрацијата стана практично и најпосакуваното работно место, заради тоа што е тоа најсигурно работно место и таа перцепција се уште постои. Од тој момент почна притисоци за фаќање врски за вработување во администрација и тоа не само партиски, туку и роднински, и пријателски, и комшиски, и секаков вид на притисоци за да се најде место. Значи проблемот не почна од вчера и решение на проблемот не може да се најде утре, меѓутоа ние многу направивме на оваа тема, бидејќи значи од кога почна практично реформата на јавната администрација и од кога се формираше институционален облик за координирање на реформата на јавната администрација, почна да се чешлаат состојбите и да се бара чаре, да речеме, за таквиот проблем, и врз основа на новите законски решенија кои што беа подготвени во соработка со Европската комисија, се воспостави еден целосен мерит систем. Значи, мерит системот беше тоа што недостасуваше. Дека секое вработување во јавната администрација ќе биде базирано на една фер и конкурентска постапка на селекција во транспарентна процедура, во кој што само најдобриот кандидат, оној кој што е најстручен, најкомпетентен, кој што би ги исполнил најдобро задачите на работното место, ќе биде селектиран и вработен. Таков систем, реков, беше воспоставен. Тоа е опишан, пропишан детално во новите закони. Кога е воспоставен тој систем за кој што зборувате? Со новите законски решенија, значи од 2015 година навак. Во истиот извештај на Европската комисија се споменува уште една релевантна меѓународна организација ОПСЕ-ОДИХР, која наведува дека постојат сомневања оти бил вршен притисок врз вработените во јавниот сектор за време на претходните избори. И неделова што помина за време на протестите пред Уставниот суд имаше исти сериозни забелешки во јавноста дека практично се врши притисок врз администрацијата да дојде на протестите. Каков е вашиот коментар во однос на како министерство може да ги заштитите административците од вакви притисоци? Доколку навистина имало било какви притисоци, јас ги осудувам и тие треба да бидат осудени од секого. Значи, не смее да се врши притисок по ниту една цена на вработените во администрацијата за ниту една тема, особено не за избори. Секако овие наводи кои што вие ги спомнавте и за кои што обвинува опозицијата, најпрво треба да се докажат, а доколку било навистина така, треба да се превземат санкции. Меѓутоа, многу е важно во овој контекст да се направи разграничување, бидејќи опозицијата обвини дека голем дел од вработените се присутни на сите овие настани кои што се организирани. Треба да се види дали е тоа така и дали се случува тоа во работно време, бидејќи обврската, значи, на администрацијата е да нема никакви политички, партиски влијанија и, да речеме, искажување на политички, на партиски мислења во работно време, за време на вршење на работните обврски и така натаму. Меѓутоа, волјата на секого и на вработените во администрацијата надвор од работно време, тоа е сосема друга работа. Министерке, медиумите се всушност под ингеренција на министерството со кое што раководите. Како министерка бевте дел од работната група за медиумите. Што се случи практично со преговорите за медиумите? Добро е што преговорите завршија во клубот на пратеници, затоа што
тој формат и тој состав на преговори, според мене, барем лично, не требаше ни така да се одвива. Значи, тој процес целиот не требаше така да се одвива. Значи, тоа што од оваа временска дистанца се изгубија 5 месеци, за мене на непродуктивен начин, бидејќи се реализираа политички преговори. Преговорите беа политички, а темата беше многу широк. Како да се унапреди состојбата во медиумите. ВМРО-ДПМНЕ, кој што неодамна донеса нова регулатива во областта на медиумите, а која што е со европско знаменце и која што е усогласена со сите европски директиви, имаше, да речеме, за цел да се унапреди состојбата во медиумите во однос на тоа да се подобрат некои празнини и недостатоци во имплементацијата на законската рамка и да се испочитуваат итните реформски приоритети. И така да имаше една, да речеме, какафонија од различни предлози и различни интереси. И добро е што на крај се договорија три работи, значи беа, да речеме, со консензус прифатени три работи, кои што ќе значат подобрување во сферата на медиумите и кои што во следниот период треба технички да се допеглаат. Кои се тие три работи што биле договорени? Значи има конзензус по прашањето за јавниот радиодифузен сервис во однос на финансирањето, во однос на износот на средствата кои што се потребни за да се унапреди работата на јавниот радиодифузен сервис. Беше донесен кодекс на етичко и професионално однесување на новинарите од страна на Македонската радиотелевизија во соработка со BBC. Во однос на владиното рекламирање, значи има договор дека средствата кои што треба да бидат обезбедени за јавни кампањи, под услов јавните кампањи да се навистина од јавен интерес, се распределат подеднакво, значи на сите медиуми. Тука која зборувам за медиуми, мислам за оние медиуми кои што се подпаѓаат под дефиницијата на медиуми во законот, и тоа се радијата, телевизиите и печатените медиуми. Значи рамномерна распределба на средства, за што е подготвен и закон за владино рекламирање. И третата работа која што беше договорена е во однос на казнената политика на агенцијата за медиуми. Кога билите беше договорено, сите 4 партии се договорија околу ова? Да, имам информација дека има консензус по овие 4 прашања е постигнат, меѓутоа има секако техникалии кои што детали кои што треба да се испеглаат. Европските представници и амбасадори и сега повторуваат дека преговорите за медиумите треба да продолжат. Ова е договорено надвор од меѓународната заедница и представниците? Не, него јас тоа што ви кажав е дека преговорите во форматот во клубот на пратеници се завршени. Одредени техникалии треба да продолжат. Техникалии, некои детали да се разработат, доработат за да се има законски текст. И тие преговори се завршени со овие 4 точки договорени, тие во клубот на пратениците што се водеа практично. Значи, тоа што се случуваше во клубот на пратеници резултираше со овие 3 прашања кои што беа договорени, за кои што се постигна консензус. Споменавте дека ВМРО-ДПМНЕ е донел закон според кој што требало да се унапреди состојбата во медиумите и тој закон бил со европско знаменце. Но и од кога е донесен законот, Македонија постојано паѓа на ранг листите на светски меѓународни организации кои што ја рангираат слободата на изразување. Зошто е тоа така ако законот е со европско знаменце? Имам впечаток дека во последно време работата многу се оправа во смисла на тоа дека медиумите некако се ослободија, и не само медиумите, туку и политичарите, ако можеме да забележиме дека веќе излегуваат по сите медиуми, независно дали се позиција или опозиција, го изразуваат своето мислење без оглед на тоа за кој медиум се работи. И мислам дека и со значи одредбите во изборниот законник во овој период
кој што следува, состојбата исто така многу ќе се подобри. Имам впечаток дека работите многу се размрда. Ви благодарам многу на одвоеното време. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа, во кој гостинка беше министерката за информатичко општество и администрација Марта Арсовска-Томовска. Довидување.